Околу 360 нови дрвца се засадија во новиот парк Македонија 2. Вакви дрвца ќе се садат и на многу други локации низ општина Карпош. Нови садници во Карпош. Паркот Македонија 2 беше збогатен со 360 нови дрвца кои беа посадени во соработка со градот Скопје. Ова е уште еден доказ дека наместо да се уништува, во Карпош допрва ќе се сади и ќе се зголемуваат и разубавуваат зелените површини. Се собравме овде да посадиме 360 листопадни дрвја во овој прекрасен парк кој го направивме минатата година. Сите 360 дрвја ќе бидат листопадни и се набавени од страната на градот Скопје. Покрај овие 365 садници што ги садиме заедно со градот Скопје, исто така од мостот Обединети нации до кружниот тек кај Порта Влае се сади нов дрворез, значи во средината на булеварот. Во исто време најавуваме со градоначалникот на Скопје дека ќе го правиме паркот спроти трговскиот центар Олимпико, од левата страна према булеварот Адолф Циборовски. Во исто време општина Карпош засади 300 дрвца во делот на Карпош 4 и континуирано локалната самоуправа ги сади цвеќињата долж улицата Партизански одреди, како и ревирските бунари кои што се ископани со цел да се наводнува зеленилото и цвеќињата по должината на Партизански одреди. Со ова ние како локална самоуправа заедно со градот Скопје даваме огромен придонес во подобрување на еколошката, чиста еколошка средина за граѓаните на општина Карпош, но во исто време и го се подобрува изгледот на нашата општина. Сметам дека не само вработените во општината Карпош, туку и граѓаните ќе го следат нашиот пример и секој каде што може во својот двор или на било кое друго место да засади дрвце со цел да имаме почиста и поубава околина. Карпош и натаму останува најзелената општина. Во наредниот период дрвца ќе се садат на повеќе локации.